Naučavamo učilnica na času po makedonski jezik za četvrto odeljenje. Ja sam odeljenski nastavnik Nikolina Milevska od opštinskog osnovnog učilišta Kočoracin od Kumanova. Danas, kad se podsjetimo od minata učebna godina, poznata gramatička forma vid na zborovi. Kad ga otkrijemo za kakvi vidovi zborovi danas ke učimo, така што вие другарчиња ќе погодувате според следната асоциација. Тоа е збор со 8 букви. Тој збор се придодава на лице, предмет, појава, чувство. Поточно се придодава на именките. Ги објаснува нив со нивното надворешно или внатрешно својство или нивна особина. Ги опишува според бојата, формата, големината, од што е направено, присвојност, бројност и слично. Зборот се крие во измешаните букви. Може другарчиња да се присетите за каков вид на зборови станува збор? Да, токму така. Придавки. Сигурна сум дека досега сте ги слушнале. Пред да се запознаеме повеќе за придавките, предходно, вие добро треба да знаете да наведувате имиња на предмети, суштества, појави, поточно да ги препознавате именките во соодветен род и број. Ученици, очекувани резултати од овој час за придавки се да знаете дека придавките ги објаснуваат и опишуваат именките, да препознавате и да додавате придавки во реченици, да знаете дека придавките го превземаат истиот род и број од именката која ја објаснуваат, да определувате граматички род и број на придавки посочени во примери, а и самите да посочувате примери за придавки во трите рода – машки, женски и среден род и во формите за еднина и множина. Да започнеме. Што се тоа придавки? На што ќе се подсетиме од минатата учебна година? Зборот придавка со своето име не наведува да размислуваме дека тој збор се придодава на некого или на нешто. Се придодава на именка за подобро да ја објасни, да ја опише според некое својство, да каже каков е, каква е, какво е, какви се именките за кои што се бара објаснувањето. Например, каков е штркот? Веднаш сите би одговориле бел, со долг клон, со црн опаш. А каква е пеперутката? Сите едногласно шарена. Какво е пилето? Жолто, мало. Какви се птиците? Црни. Е тоа се дечиња придавки. Придавки се зборови со кои искажуваме својства на лица, предмети, појави или чувства. Со еден збор – својства на именките. Какво е столчето? Кога ќе се запрашаме? Веднаш би одговориле дрвено и мало. А каква е бубамарата? Црвена и убава. И веќе сме додале придавки на именката столче и на именката бубамара. Да создадеме израз, наша смислена реченица за овие две именки во кои ќе употребиме придавки. Најнапред ќе започнеме со една, а потоа можеме со две, три и повеќе придавки. Например, за именката столче, веднаш ќе кажам реченица. Седам на дрвено столче. Седам на дрвено и мало столче. Придавките ни се подвлечени и тука веќе ни се препознатливи. Дрвено и мало столче. Сега вие самите дополнете уште по една придавка за столчето и формирајте реченица. Например, седам на дрвено мало и ново столче, каде што придавките се дрвено,
мало и ново. Истото може да го направиме со именката пеперутка. Видов шарена пеперутка. Видов шарена и убава пеперутка. А сега иде вие самите дополнете уште една придавка за пеперутката и така ќе добиете уште појасна реченица со придавки. Например, видов шарена, убава и разиграна пеперутка, каде што разиграна е новијата придавка. Како најдобро и најлесно да определиме и да препознаеме придавки? Тоа ќе го направиме кога самите ќе си поставиме следни прашални зборчиња во зависност од родот и бројот на именките на кои што се однесуваат својствата. Например, за машки род ќе си поставиме прашање каков, каков е, или за женски род каква, за среден род какво, и за оние именки во множина какви, какви беа птиците, црни. На овој начин и во еден пример ќе откриеме како, каде се крие придавката во оваа реченица. Девојчето си игра со розово летало. Какво е леталото? Леталото е розово. Придавка е зборот розово. Розово се однесува на именката летало. Да повториме. Какво е леталото? Розово. Така едноставно ќе ја откриеме придавката во зборот. Многу важно е да знаеме дека родот и бројот на именката која ја појаснуваме ќе се совпаѓа со родот и бројот на придавката. Секогаш родот, машки, женски или среден род, ќе се совпаѓа со родот на именката која ја појаснува. Затоа, како што на почеток ви реков, вие веќе треба да знаете да брзо да ја откриете именката, а потоа и нејзината придавка. Ако знаеме дека именката летало е од среден род, тоа летало, тогаш веднаш знаеме и дека придавката која го опишува леталото по боја ќе биде во среден род. Розово летало. Следува нов пример. Една малку подолга реченица. Гледајќи ја сликата, искажуваме наша мисла. Силниот водач поведе планинарска група на високите планини. Да повторам. Силниот водач поведе планинарска група на високите планини. Најнапред, за оваа реченица, да ја анализираме, ние ќе ги пронајдеме именките. Ќе ги обоиме во зелена боја и ќе ги подвлечеме, затоа што тие тука ни се најважни. Водач, група, планини. Првата именка, водач, прашуваме, тој водач. Каков род и број има? Тоа е именка од машки род. Во еднина. Веднаш се прашуваме. Каков е тој водач? Силен. Силниот водач. Што значи заедно придавка со именка ќе биде во машки род, еднина. Го бараме во дадените можни род и број и откриваме дека сме во право кога викаме дека силниот водач се именка и придавка во машки род еднина. Пристапуваме со втората именка. Група. Сами се прашуваме. Таа група. Веднаш може да се присетиме. Именката група е во женски род еднина. Автоматски значи дека и придавката планинарска
ке биде во женски род еднина. Каква е групата? Планинарска. Што значи дека и придавката планинарска е во женски род еднина. Да го отвориме полето за женски род еднина и да се увериме дали на вистина сме го дале точниот одговор. Браво за нас! Ајде сега да ја погледнеме именката планини. Веднаш може да ни биде јасно дека именката планини е во множина. За да го откриеме и родот на овој збор именка, ќе мора да ја вратиме во еднина. Тоа е зборот планина. Каква планина? Таа планина. Значи женски род. Веднаш знаеме дека родот е женски. А уште на почеток одговоривме дека именката е во множина. Женски род, множина. Да се провериме. Да, токму така. Еве да видиме дали бил на пример машки род множина. Не. Овој квиз ни кажува дека тоа е грешка. Значи не. Високите планини заедно со именката планини и придавката високите ќе ни дадат до знаење дека се наоѓаат во женски род множина. Така, веќе разбравме како се совпаѓаат род и број на придавката во зависност од именката која ја појаснува. Токму така. Еве една задача за крај, каде што од придавка вкусен, вкусна, вкусно, вкусни, може да заклучиме најнапред дека се менува таа наставка на самата придавка и многу различно според родот. Вкусен се однесува на машки род, вкусна за женски род, вкусно среден род, вкусни веќе е множина. Еве еден пример каде што имаме табела со род и број, придавка и именка. Почнуваме секогаш од именката, тоа да ни стане јасно, дека најнапред ја читаме именката сендвич, откриваме во кој род се наоѓа именката сендвич со прашално зборче. Тој сендвич? Тој сендвич? Да, тоа е именка од машки род. Каков е? Значи, за да откриеме придавка, поставуваме прашање. Каков е? Вкусен е сендвичот. Вкусен сендвич. Еден е сендвичот или се многу? Не, многу реално е да се каже еден вкусен сендвич. И веќе ни се јасни сите категории. Одиме вие сами да откриете придавка. Значи придавката вкусна, вкусно, вкусни, кој од овие останати придавки ќе се најде на местото за една вечера. Една вкусна вечера, точно, женски род, еднина. Едно вкусно ѓеврече, среден род, вкусно. Едно вкусно ѓеврече, тоа ѓеврече. Какво е? Вкусно, вкусно ѓеврече. Еве кога некоја од именките ќе се најде во множина. Не едно, туку многу колачиња. Како ќе ја вметнеме придавката вкусен, вкусна, вкусно или вкусни? Знам дека погодувате. Многу вкусни колачиња. Така вие веќе разбирате како се совпаѓаат придавките со родот и бројот на именката која ја појаснуваат. За крај. Придавките ги појаснуваат именките и затоа го превземаат нивниот род и број. Јасно, нели? До гледање, до следно видување.